Голем број верници од Кочани и околината попладнево заминаа за селото Пантелеј. По традиција, секоја година на ово место се собира броен народ. Од вечер се поставуваат шатори, каде што верниците целено ќе поминуваат ноќта крај манастирот, посакувајќи си духовен мир и благосостојба во семејството. Инаку манастирскиот комплекс во селото Пантелеј Кочанско го сочинуваат две манастирски цркви, посветени на Света Богородица и Свети Пантелеймон. Малата црквичка е градена во 1871 година на темелите на стара манастирска црква, која била разрушена. Веднаш до неа се наоѓа манастирската црква посветена на Свети Пантелеймон, градена 4 години подоцна од Делкан камен, кој потекнува од овие планински простори. И двете цркви, Света Богородица и Свети Пантелеймон, се фреско насликани од страна на познатиот сликар Димитар Андонов Папрадишки и неговата тајфа во 80-те години на 19-тиот век. Богатството од фрески подвижни икони е ставено под заштита на државата и представуваат ретки примероци од црковното наследство на Македонија од овој временски период и создавање кој е мошне богат со градење на манастири и цркви со богатство од фрески икони насликани од десетина сликарски тајфи од Западна Македонија кои работеле низ целата територија на тогашната држава. Манастирскиот комплекс во селото Пантелеј на два пати е реставриран како во делот на архитектурата, така и во заштитата на фреските. Старите манастирски конаци се разрушени, а на нивно место се изградени современи конаци, во кои можат да престојуваат бројни гости од повеќе места на Македонија. Манастирот со својата местоположба остава впечаток кај посетителите кои се бројни во различни периоди од годината. Престојуваат овде и се восхитуваат на богатото црковно наследство кое го оставиле предците, борејќи се преку црквата да ја сочуваат нацијата и собствениот идентитет. Пантелеј манастирот во него и во овие августовски денови ќе бидат посетени од верници. И не само денес и утре. Во сабота на манастирските полјани ќе биде распостлан броен народ, пензионери од 25 пензионерски здружени од Македонија, кои ќе учествуваат на традиционалната средба на пензионерите од нашава држава, што организира Кочанското здружение на пензионери.